Почитувани гледачи, добро вечер. Уште едно ново издание на Дневник на телевизија Плюс. Останете со нас, започнуваме по кратките најави. Во основното училиште Јероним Дерада ќе се отвара центар за ран детски развој. Се одржа состанок на локалниот совет за превенција. Прослава на Свети Архангел Михаил во местната заедница Тоде Мендол. Во основното училиште Јероним Дерада во Черкезе ќе се отвара центар за ран детски развој. Представници на УНИЦЕФ и градоначалникот потпишаа меморандум за соработка за изградба на центарот. Инвестицијата чини 1,5 милиони денари. Ке се отвора нов центар за ран детски развој. Представници на УНИЦЕФ и градоначалникот Максим Димитриевски денеска потпишаа меморандум за соработка за изградба, односно реконструкција на просторија во основното училиште Јероним Дерада во селото Черкезе, намената за центарот. Во него ке се едуцираат 60 на деца од 3 до 6 годишна возраст, со кои ке работи еден воспитувач. Кога сме во состојба да имаме намален капацитет на детските градинки, Општина Куманово заедно со наши партнери изнаоѓа начин како да на оваа категорија на наши деца им излезе во пресрет и им даде можност за предквалификација, предучилишна квалификација за оваа возрастна деца. Ја користам оваа прилика да се заблагодарам на представниците од УНИЦЕФ, на директорот на училиштето, на сите оние кои што учествуваа во имплементација на овој проектот, директорот на градинката Ангел Шајче Куманово и сите вработени во Општина Куманово кои што дадоа свој допринос да овој проект отпочне со реализација. Она што е најбитно е за Општина Куманово дека со овој проект ќе можеме да изнајдеме начин да 60 ученици добијат можност да се квалификуваат пред да тргнат во училиште и да имаат When children acquire a language, they need to go to school. Најплодоносниот период за развојот на човечкиот мозок е во првите неколку години од животот. Во моментов имаме најниска стапка на посетеност на предшколски установи во Европа, така што целта ни е во наредниве 5 години да го подигнеме процентот од 33% на деца кои што се покриени со предшколско образование на 95%. Кога децата го усвојуваат јазикот, од кога почнуваат да одат на училиште, кога стекнуваат социјални и емотивни вештини, така што на вистина треба да се подигне степенот на деца кои што одат во предшколско образование во целата земја. Во Куманово функционираат два центра за ран детски развој, поддржани од Министерството за труд и социјална политика, а новиот ќе биде трет центар во рамките на детската установа Ангел Шајче. Во овие центри имаме скратена програма, каде што децата се опфатени, значи 3 часа, со половина час пауза помеѓу втората група, така да за овој простор ќе биде ангажиран само еден извршител и само воспитувач. Со овие деца не работи и неговател, туку само еден воспитувач кој работи со две групи со скратено време од 3 часа за една група и 3 часа за втората група. Секако не да има интерес и тоа е необходно, затоа што, како што рекоа и како што ние велиме во градинката, првите 5 се најбитни во свет. Тогаш децата значи најмногу можат да стекнуваат знаење и навистина е штета децата од предучилишна возраст да не бидат опфатени во вакви едукативни центри. Вкупната инвестиција е 1,5 милиони денари, а општината учествува со 300 илјади денари. Во првиот месец од своето функционирање, градоначалникот оствари многубројни средби со граѓаните на Општина Куманово. Разговараше со председатели на местните заедници, директори на јавни предпријатија и раководни лица во институциите од градот, представници на верски заедници, Сдруженијето за грижи и воспитување на децата, бизнис секторот, културните работници и спортските клубови. Тој се сретна и со амбасадорите на Јапонија, Франција и почесниот граѓанин на Куманово Луиза Винтон, со кој разговараше за тековните проекти, како и за продлабочување на понатамошната соработка. На полето на инфраструктурата во овој период се асфалтира улица Тоде Мендол, 100, Димитар Влахов, Орце Николов, а до крајот на годината е предвидено да се реконструираат улиците Моша Пијаде, Пелинска, Страшко Арсов, Драги Шутевски и Борко Таневски. Се изврши тампонирање како и одбележување на хоризонталната сигнализација во централното градско
градско подрачје. Во завршна фаза е проектот за реконструкција и проширување на канализациона мрежа во градот, се изврши реконструкција на зградата на општината, се сменија клупите на градскиот плоштад, а се зголеми и нивото на хигиената во централното градско подрачје. Поставени се мобилни тоалети, стои во сообштението. Представници на СВР Куманово, локалните самоуправи од североисточниот регион, државните и јавните предпријатија денеска расправаа за превентивните мерки кои што може да ги преземат институциите по најавите на метеоролозите за врнежиот снег и ниски временски температури. Состанокот традиционално го организира Центарот за управување со кризи. Кои мерки да ги преземат надлежните институции по најавата на Управата за хидрометеоролошки работи за врнежиот снег и ниски временски температури на територија на Република Македонија во наредните денови, беше тема на денешниот локален совет кој што го организираше Регионалниот центар за управување со кризија, присуствуваа представници од СВР Куманово, локалните самоуправи, државните и јавните предпријатија. Тие дискутираа за подготвеноста на институциите, превенцијата и справувањето со очекуваните ризици кои може да настанат по евентуални обилни количини на снег, а ги определија и приоритетите на работење. Првичниот одговор го дава единиците на локална самоуправа. Во неможност на справување со таквите состојби, со ограничените капацитети и ресурси, расположивите преди се и техничките можности, секако дека се активира регионалниот штаб за при центарот за управување со кризи, кој што има ингеренции за систем на координирани изведувања, координирана активности во делот на регионалната координација и националната координација. Секако дека североисточниот регион, сите локални единици на локална самоуправа немаат големи финансиски капацитети и можности за да дадат одговори, да кажеме, по конкретно се однесува на руралните средини и руралните општини. Да. Точно е дека се јавува потешкоти од лајнска година, научените лекции се многу битни во однос на приодот кон она што значи, ајде сега започнуваме нови моменти, еве превентивно, седнуваме, се договараме, утре да не излеземе во ситуација, да се правнаме пред граѓаните. Од Центарот за управување со кризи посочија за соработката која што ја имаат со Црвениот крст, кој располага со доволни количини ресурси за првична помош на граѓаните. Денеска е светски ден на детето и по тој повод децата широм светот ќе се појават во медиумите, политиката, бизнисот, спортот и забавата, за да укажат на најголемите проблеми со кои се соочуваат. Соопшти Детскиот фонд на Обединетите нации УНИЦЕФ. На денешен ден се одбележува годишнина од Конвенцијата за правата на детето, подсетува УНИЦЕФ и укажува дека сите деца имаат право кои произлегуваат од оваа конвенција без оглед на тоа кои се, каде живеат, што им работат родителите, дали се сиромашни или богати, на кој јазик зборуваат, на која религија или култура и припаѓаат, дали имаат некоја попреченост, сепак и покрај одредбите од конвенцијата и напредокот кој што е постигнат, статистиката покажува дека децата се уште се соочуваат со големи предизвици. СВР Куманово поднесе кривична пријава против 35-годишен жител на селото Матејче, поради постојање основи на сомнение за сторени кривични дела, измама и фалсификување исправа. Пријавениот изготвил лажна исправа, британска виза, која што е внел во патната исправа на 18-годишен државјани на Косово, за што му били исплатени 2500 евра. Жителите на населбата Тоде Мендол вчера заедно го прославија празникот Свети Архангел Михаил. Прославата во организација на местната заедница е традиционална и се одржува по 8 пат. Во чест на празникот Свети Архангел Михаил вчера во местната заедница Тоде Мендол се славеше. Традиционалната слава која се одржува по 8 пат во организација на местната заедница вклучи македонци, албанци, срби и други жители кои го одбележаа предстојниот православен празник. Во населбата позната како диво населје меѓу кумановци, јазикот никогаш не беше пречка за пријателството меѓу различните етникуми, вели Лидија Николовска Георгиевска од организациониот одбор. Отсекогаш Куманово е една
едно мало, како да кажам, држава во мало, каде што секогаш постоише разбирање, толеранција и уште од најмали нозе децата се игра заедно на улиците и од секогаш се почитува, граде и днена се договара, ги споделува добрите и лошите настани што им се случува во животот, така да јазикот кај нас не беше никогаш бариера. Со развиорени знамења на различните етнички заедници и со македонско оро беше поздравен новиот кум на славата Ненад Божиновски. Ова прослава, овој празник е од големо значење за нас, бидејќи ние локалните жители на Тоде Мендол сакаме да ставиме на идните поколенија дека ова не е населба каде што младите ќе се иселат и ќе остават празна, дека ова традиција ќе продолжи. Дали ние биле тука или не биле, нашите деца сигурно ќе продолжат ова традиција. Куманово е Македонија во мало и тоа е нашата иднина, рече на вчерашната прослава градоначалникот Максим Димитриевски. Повторно имаме една прекрасна гледка, сите граѓани, македонци, албанци, срби, роми на едно место, заедно прославуваат Свети Архангел Михаил, тоа што они го викаат малска слава. Мене ми е чест и задоволство да бидам градоначалник во една општина во која што граѓаните имаат едно такво взаемно разбирање, целосна подршка и тоа е тоа. Куманово е Македонија во мало и тоа е нашата иднина. Со заедничко прославување на верските празници се докажува дека Куманово од секогаш било и ќе биде пример за соживот и толеранција, потенцираат организаторите. Културно-уметничкото друштво Српски вес изминатиот период е доста активно. Имено раководството на Српски вес на 4. и 5. ноември беше во официјална посета на Кут Браничево од Општина Голубац, Република Србија, каде подпиша повелба за братимење со домаќинот. Тоа значи дека двете друштва во иднина активно ќе соработуваат со цел ширење и унапредување на српската култура и традиција, како и при размена на ансамбли и заеднички настапи на концерти. Исто така, малата и средната група на Српски вес овој викенд настапи на манифестација во Кратово покрај црквата Света Петка, каде земаа учество културно-уметнички друштва од Пробиштип, Крива Паланка и Кратово. Во декември 8, 9 и 10 Кут Српски вес патува за Бјелина во Босна и Херцеговина, каде најмалата група и младинскиот ансамбл ќе настапат на меѓународен фолклорен фестивал во организација на Кут Плетеница, со кој Српски вес има подпишано меморандум за соработка. Кошаркарите на Куманово ја прекинаат црната низа од порази во домашниот шампионат, откако викендов на домашен терен го совладаа составот на Кожув од Гевгелија. Следните надпревари се закажани за почетокот на декември. Фаворитот Куманово забележа очекувана победа во Гевгелија против тимот на Кожув со 67-82 во третиот надпревар од седмото коло на домашниот кошаркарски шампионат. Избраниците на Александар Петрович водеа во текот на сите 40 минути и на рутина прокнижија значајни бодови по поразите од МЗТ Скопје и Фени Индустри. Гостите подобро го отворија надпреварот и водени од Ковач и Караколев, првиот период го добија во своја корист со резултат 18-30. Гевгеличани подобро го почнаа вториот период и преку Мишковиќ и Хил намалија на минус 9 во 12-тата минута. Полека се разигра и останатите членови на стандардната петорка на кумановци, па Караджовски и Мекиќ со по 5 поени во вториот период ја одржуваат во цифрената предност. Постојаната предност гостите ја задржаа до крајот на вториот период, па на одмор се замена со резултат 36-47. Со иста инерција започна и третиот период, па синобелите подобро играа и под едниот и под другиот кош. Јанески и Ковач со нова серија на поени, предноста ја подигнаа до плюс 12 и последниот период беше само формалност. На крајот момците на Петровиќ се радуваа на триумф со резултат 67-82. Најдобри стрелци во победничкиот табор беа Ковач со 20 и Мекиќ со 14 поени, а кај поразениот Кожов најдобар е Мишковиќ со 21 поен. Во првите два надпревари од седмото коло Блокотехна го совлада Охрита, Струмица освои цел плен на гостување во Битола против Пелестар. Следниот меч кошаркарите на Куманово во домашниот шампионат го играат дома на 2 декември против составот на Пелестар, додека во Библ лигата на 6 декември гостуваат кај досега незапирливиот македонски тим Блокотехна.
Ракометарката на женскиот ракометен клуб Куманово, Викторија Пеовска, е повикана на тренинзите за ракометната женска репрезентација на Македонија. Во рамките на ЕХФ неделата, репрезентативките ќе се надпреваруваат на меѓународниот турнир Карпати Трофеј. Покрај стандардната репрезентативка Александра Боризовска од женскиот ракометен клуб Куманово, левиот бек Викторија Пеловска доби повик да се приклучи во репрезентацијата на Македонија. Првиот собир се одржи утринава во 9 часот во спортскиот центар Кале во Скопје. В рамки на ЕХФ неделата, нашата репрезентација ќе настапи на меѓународниот турнир Карпати Трофеј, што ќе се игра во Крајова, Романија. На турнирот покрај Македонија ќе настапат и селекциите на Романија, Бразил и Полска. Надпреварите ќе се играат во период од 24 до 26 ноември, со тоа што на 24 со почеток во 17 часот ќе се одржи надпреварот Македонија-Бразил, на 25 во 16 часот Македонија ќе ги одмери силите со Романија, додека на 26 во 14 часот Македонија игра со Полска. Ова е уште една потврда за одличната стратегија на управата на женскиот ракометен клуб од Куманово, кој што и покрај минорната помош од бившиот градоначалник успеа да остварат две сениорски репрезентативки и три кадетски репрезентативки велат од управата. Во иднина, како што додаваат, се очекуваат уште повеќе репрезентативки од клубот и поголема поддршка од сегашниот градоначалник, бидејќи во оваа сезона во пионерски кадетска конкуренција, ЖРК Куманово нема пораз. Двајца кошаркари од тимот на Куманово се најдоа на репрезентативниот список на селекторот Јорданчо Давидков. Станува збор за кошаркарите Димитар Караджовски и новото засилување на синобелите Аде Мекејќ. Покрај двајцата кумановци на списокот се најдоа и Војдан Стојановски, Дамјан Стојановски, Александар Костовски, Бојан Крстевски, Нена Димитриевиќ, Дарко Соколов, Бован Стајиќ, Александар Магдевски, Стојан Ѓуровски, Кирил Николовски, Љубомир Младеновски и Бојан Трајковски. Во составот на репрезентацијата по долго време нема американски кошаркари. Туку селекторот Давидков ќе се подпира на исклучиво домашни играчи. Неизвесен на настапот на Ѓорги Чековски и Бојан Трајковски, кои се повредени. Репрезентацијата ќе се надпреварува за пласман на класификациите за Европското првенство, кое ќе се одигра во 2021 година. Првиот надпревар ќе се одигра на гостински терен на 23 ноември против Словачка. Во продолжение ќе ги проследите кратките вести од Македонија. Земјите од регионот треба да соработуваат бидејќи имаат заедничка цел, а тоа е евроатлантското интегрирање, порача македонскиот председател Ѓорѓи Иванов по средбата со албанскиот колега Илир Мета. Иванов истакна дека Македонија очекува поддршка од Албанија за членството во НАТО. Албанија со нетрпение очекува Македонија да го заземе заслужното место во НАТО и да постигне напредок во европската интеграција. Се намалува обемот на работа на градежните фирми, работниците се плашат дека ќе останат без работа. Најновите финансиски извештаи на некои од најголемите компании во секторот покажуваат лоши резултати и намалени профити. Статистиката бележи за 25% помалку одобренија за градење во септември споредено со истиот месец лани, а иностранските пазари се помалку се бараат домашните градежници. Падот и стагнацијата се поради долгата политичка криза, изборните циклуси и намалените активности на автопатите, велат од градежната комора. Сепак оттаму се оптимисти и очекуваат состојбата да се подобри. Премиерот Зоран Заев вечерва во Белград ја почнува првата официјална посета на Република Србија. Посетата е на покана на српската премиерка Ана Брнабич, која се очекува да приреди свечена вечера за македонската делегација. Заев, како што соопшти владината прес-служба, денеска попладне заминува во официјална посета во придружба на владина делегација, во чиј состав се заменик председателот на владата и министер за внатрешни работи Оливер Спасовски, министерот за информатичко општество и на администрација Дамјан Манчевски и државниот секретар во Министерството за надворешни работи Виктор Димовски. Времето денеска во Куманово беше облачно, со услови за дошта дуваше северен ветер. Максималната температура изнесуваше 6 степени, а минималната минус 3. За утре метеоролозите најавуваат облачно време, а ќе дува југоисточен ветер. Дневната температура ќе достигне до 7 степени, додека утринската ќе се намали до минус 2 степени Целзиусови. Со информацијата за времето го завршуваме и денешното издание на Дневникот. Ви посакувам убава и пријатна вечер, од мене довидување.